Добре, като ентузиасти, само една кратка надгръба на ситуацията, што се случува моментално, затоа што гледам дека има доста прашања, посебно околу ситуацијата со Grayscale и BlackRock, која што е една од главните причини поради кои што и моментално гледаме толку голема продажба на пазарот. Ако се сеќавате, јас ви го објаснив тоа, веќе ви покажав како изгледа кога станува збор за продажбата на Grayscale, но денеска ќе го покажеме со соодветни вести околу тој дел, со тоа што прво ќе започнеме со преглед на што се случува на самите традиционални пазари. Значи, денес имаме една многу интересна ситуација во која што S&P 500, како што можеме да видиме, е буквално на самиот врв. Затоа имаме овдека дупол врв обележено, додека за разлика од тоа, ако го споредиме со Nasdaq, можеме да видиме дека Nasdaq веќе е на all time high и моментално ова што денес го гледаме е price discovery, односно моментално се обидува да најде која е следната граница на цената. Така да, ова уште еднаш покажува тоа што јас постојано го зборувам, дека имаме decoupling помеѓу класичните, традиционалните нели, индекси и пазари и биткоин и криптовалутите. Значи, уште еднаш ќе напоменам, гледате, не е исто, како што ние постојано напоменуваме, погледнете и сами, во ден кога имаме многу голем скок на Nasdaq и S&P 500, ние имаме се во црвено на, нели, на криптопазарите. Значи, уште еднаш ќе напоменам, тоа значи дека веќе има различни фактори, различни действија кои што делуваат различно на овие две страни. Со тоа што дополнително една битна работа која што мораме да забележиме кога станува збор за DXY индексот, кој што знаеме дека е главната причина за така речено поместувањето на цената во една или друга насока, е дека се наоѓа на bull market support band. Верувам дека и овој напредок кој што гледаме моментално од Nasdaq и S&P 500 е поради тоа што се наоѓа на долната граница на bull market support band. Односно на дневно ниво можеме тоа да го видиме многу појасно, значи погледнете и сами. Овој канал во кој што се движеше цената се скрши и моментално се движиме надвор од истиот и цената достигна до bull market support band и до горната граница на Bollinger band. Тоа не значи дека во оваа ситуација, значи исто така имаме и 200 дневната средна вредност. Значи овдека е потенцијална голема шансата за дополнителна корекција надолу. Дополнително погледнете и сами, значи имаме доста висок сток RSI, RSI, иако не е доволно висок, е на 61, но се наоѓа генерално доста високо и најчесто кога имаме ваков тип на пробивање на bull market support bandот, за да потврдиме така речено bear моментум на било кое добро, потребно е да имаме и успешна корекција од bull market support bandот надолу. Односно тоа може на недално ниво да го видиме многу подобро. Значи, овдека практично пробивањето не беше успешно затоа што имавме успешна корекција над него. Така, сега веќе кога повторно го пробивме bull market support band, треба да имаме успешна корекција до истиот и продолжување надолу за ова да биде, нели, потврден bear моментум. Значи, ништо не се движи само во една насока. Така, значи имавме корекција нагоре која што траеше 3 месеци, корекција надолу која што траеше така речено 2-2,5 месеци. Сега моментално нормално е да имаме корекција затоа што погледнете. Значи, индексите многу се коригира, така. Со тоа што веќе RSI повторно се врати до 50, сток RSI до 30, останува да видиме како тоа ќе се покаже во следниот период, но ова е директно поврзано со нафтените цени. Затоа нема да навлекуваме денес. Битно што мораме да забележиме во оваа ситуација е дека во овој bear моментум моментално цената се врати до средните вредности на market cipher и bull market support band, што значи дека од тука голема вероятност ќе добиеме повторно придвижување надолу. Зошто го велам ова? Значи, ваквите индекси како Nasdaq и S&P 500 ни го покажуваат истото, затоа што гледаме дека довербата во овие индекси се повеќе и повеќе расте, а тоа е како резултат дека поголемиот дел од учесниците на пазарот веруваат дека DXY индексот, односно доларната вредност, ќе продолжи да паѓа. И дополнително ова е поддржано од тоа што во март очекуваме на состанокот на Федералната резерва промена на политиката на Федералната резерва кон позитивна и нели одново принтање пари, сето она што следува така речено со quantitative easing политиката на Федералната резерва за која што многу пати сме разговарале, така да тоа дополнително ни дава како што може да видиме доверба во овие да речем ризични добра хартии од вредност и индекси и затоа гледаме дека има прилив на пари во истите. Така да, ова е како изгледа на традиционалните пазари. Тоа дека за разлика од тоа, можеме да видиме дека не е истата ситуација на биткоин. Зошто е тоа така? Значи, во текот на вчерашниот ден, прво можеме да видиме дека имавме огромна количина на лонг ликвидација. Значи, зошто е тоа така? Ако се сеќавате, ова го разговаравме, значи многу од луѓето очекуваат дека цената ќе се движи само нагоре. И многу од нив не очекуваат дека веќе ќе се врати под 43-42 000.
И поради оваа причина, очигледно, некој тоа многу добро го искористи и во текот на овие два дена, погледнете, направи солидни ликвидации на лонг, 195 милиони во текот на 18 јануари и 85 денес, а денес се уште не е завршен. Што ова значи? Значи, дополнително на притисокот кој што го имаме од Grayscale со неговата продажба на биткоин, некој дополнително ги ликвидира и овие лонг позиции, каде што практично стоп лосот е под ова поле за кое што велевме дека ја задржува цената. Очигледно, постоењето на многу голем број на лонг ликвидации моментално ја принуди цената да се придвижи надолу. Е сега, значи, делот со ликвидациите само го забрза падот, кој што првенствено е поради Grayscale продажбата на GBTC фондот. Но пред да продолжиме таму, би сакал една кратка анализа, значи вака. Прво, ако го погледнеме самиот чарт на биткоин, можеме да видиме дека овој канал кој што го следиме уште во почетокот на овој bear market, тоа е најдлабокиот дел на bear market, можеме да видиме истиот канал се провлекува низ целата оваа структура на биткоин. Погледнете, или е во него, или имаме корекции до него, погледнете. Значи буквално во цел период имаме корекции околу самиот канал, со тоа што моментално излеговме од истиот и каде се коригираме до горната граница на овој канал, која што, како што можеме да видиме, кореспондира со 40.000, тоа е психолошка бариера, каде што верувам дека голем дел од, да речам, оние наредби за купување ќе стојат, така да верувам дека ова ќе биде главната пречка сега за да ја задржи цената на биткоин. Дополнително, како што кажавме, гледаме дека истиот тој канал веќе неколку пати до сега, кога сме пробивали над него, ни бил поддршка. Затоа и верувам дека и во оваа ситуација ќе биде исто така, како и средните вредности на Market Cipher. Овие кои што моментално ќе гледаме. Дополнително гледаме оладување на самите индикатори, тоа големо оладување. Значи, сток RSI од апсолутна стотка, кога достигнавме скоро 50.000 на биткоин цената, се коригираше до 50. RSI од 85 се коригираше на 63, што значи дека имаме солидна корекција на овие индикатори. Е сега, ова и понатаму продолжува. Значи, зошто го велам тоа? Затоа што погледнете, движење во една или во друга насока најчесто имаат одреден временски период. Како што можеме да видиме овдека, уште од 11 септември цената на биткоин продолжила да се движи нагоре заклучно со 8 јануари. Тоа е, така речено, крајот на таа недела, буквално до 11, тоа е денот кога беше одобрен биткоин спот ETF. Е сега, зошто е тоа битно, ако се гјавате, јас ова ви го објаснив претходниот пат и ви кажав дека ова локално ниво, заедно со 50.000 психолошката бариера, ќе биде многу битен момент, многу битна пречка за цената на биткоин, но некои што изследат нашите технички анализи го знаат тоа. Зошто е тоа така? Затоа што, како што може да видите, ова е официјалниот dead cat bounce после достигнувањето на 70.000 на биткоин, каде што голем дел од луѓето акумулирале во овој дел, очекувајќи дека цената ќе продолжи нагоре до 100.000. Тоа е најчесто како се случува, посебно во bear market, почетокот на истиот, и верувам дека голем дел од нив исто така испаѓаат во овој момент, затоа што, нели, дошле до некоја, да речем, нула и сакаат да излезе до пазар. Верувајте ми, има многу такви. Значи имате, така речено, конвулзија од неколку фактори кои што ја предизвикуваат оваа корекција. Прво имавме, значи, непречено движење нагоре, како што може да видите, од добри 4 месеци. Второ, имате достигнување на левели кои што не се видени уште од 2022 година почетокот. Дополнително имате GBTC фонд за кој што сега ќе разговараме и лонг ликвидации. Ништо не се движи само нагоре. Треба да искористиме ова корекција за да акумулираме нормално, зашто ќе разговараме на самиот крај. Тоа се ви сакам да објаснам што се случува со Grayscale, зашто се тоа што моментално гледаме на пазарот. Значи, иако биткоин има голем market cap, моментално има голем страф поради продажбата на количината на биткоин кој што ја поседува Grayscale, каде што имаме 1,5 билиони моментално, со тоа што веќе е потврдено, како што може да видиме дека 1,5 билиони се продадени од овој фонд, а тоа е овој приватен фонд кој што практично го поседува Grayscale, каде што многу од луѓето финансирале претходно кога немало со официјален спот ETF. Е сега, кој е проблемот во целата оваа ситуација и до каде се тоа води? Значи, првенствено мораме да заклучиме дека овој притисок кој што моментално го гледавме на чартот е буквално поради овие 1,5 билиони продадени и дополнително според анализите кои што ги спроведува JP Morgan се очекува уште 1,5 билион да наскоро следат во продажба, така речено, на овој фонд. Тоа се количина која што ја поседува фондот и која што се обидува да ја продаде, но не фондот лично, туку оние кои што учествуваат во истиот. Е сега, како тоа функционира?
За оние, които не знаят, значи можем да видим дека и понатаму најголемата количина на биткоин се состои во Grayscale GBTC фондот 581274. Тоа е уште пред да постои, нели, самиот спот ETF. Со тоа што во оваа ситуација, значи оваа количина која што моментално ја гледаме овде е поседувана од приватни лица, кои што веќе има голем попуст при купувањето. Она е нешто што мораме да го разбереме моментално, а како тоа функционира. Значи вака изгледа чартот на попуст кој што моментално луѓето го има кога купува, само ќе оставиме на 3 години за да видите како точно изгледа, кога купува GBTC. Односно, со цел да го направат популарен, цената на GBTC падна, погледнете, дури до 47,5% под цената на актуелниот биткоин во јануари 2023 година. Тоа значи дека моментално акциите кои што се продавале во овој фонд биле половина од ефективната цена на биткоин во тој момент. Што значи дека сите оние кои што купувале во овој момент, сега моментално се во масовен профит, дури 50% повеќе од реалната цена која што моментално ја гледаме. Затоа што гледаме дека овој така речено попуст се намали на 0,47 помалку од цената на биткоин. Што значи дека голем дел од овие луѓе кои што купувале во текот на почетокот и средината на 2023 година, сега се моментално во дебел профит. Тоа е една од причините поради кои што моментално имаме толку голем излез, затоа што овие луѓе поради тоа и купува во очекување на биткоин спот ETF, затоа што овие фондови не мораат постојано да следат целосно цената на она средство кое што моментално го имитираат. Значи тоа го имаме и кај фьючерс, и ако сте имале, да речам, апликација посебно Revolut, сте виделе дека цените на тоа што се продава таму не се реално поврзани со цените кои што ги имаат овие валути во реалниот свет. Така да, тоа е една од причините поради кои што ваков тип на финансиски, да речам, добра, може да имаат поинаква цена. Во оваа ситуација дури половина од реалната цена на тоа што го продаваат. Е сега кога веќе се поврзуваат како спот ETF, тогаш мора да имаат реалната цена од доброто кое што го представуваат. Автоматски сите овие луѓе кои што купувале овдека се веќе 50% плюс од реалната цена. Така, сакам да ви кажам од она што го купувале. Така. И тоа е огромен профит кога станува збор за традиционалните пазари. И затоа имаме толку голем одлив и се очекува уште поголем одлив. Односно, од ден на ден се повеќе и повеќе гледаме како од грейскиот фондот, GBTC, се пренесуваат средства во Coinbase каде што се продаваат и на тој начин имаме уште поголем притисок на цената. И затоа немаме корелација помеѓу биткоин и традиционалните индекси како Nasdaq и S&P 500 во овој момент. Е сега, каде се тоа води? Значи, додека сето тоа се случува од едната страна и гледаме масивен одлив, од другата страна имаме сосема друга ситуација, каде што, значи, официјално самиот фонд за тргување е од 11 јануари, со два дена, така речено, одмор, и ако го изземеме овој ден, значи, само 5 дена е активен спот ETF, нели, како средство за тргување на традиционалните пазари. За 5 дена, значи, овој конкретен играч, кој што сите го знаеме, BlackRock, акумулирал вредност од 1 билион долари во противредност на биткоин за 5 дена, така. Односно, ако тоа го ставиме во 1 билион, така, негде околу 25.000, и тоа е ова вчерашна вест. Мислите, денеска веќе има уште повеќе, така. Че 25.000 биткоин за само 5 дена. Тоа ви кажува колку голем интерес има, и ако споредиме дека само овој фонд акумулирал 1 билион, а GBTC направил одлив од 1,5 до сега и уште 1,5 се потребни, гледаме дека само еден играч у ствари успева да го купи сето тоа што другиот го продава. Се разбираме? И затоа го стави фона денеска. Значи, не си го продавајте својот биткоин на BlackRock. Тоа е моментално она што го гледаме, и тоа е од Investopedia, че ова не е некоја крипто страница, че ова е официјална економска страница која што е поддржана од многу различни финансиски медиуми, и поради тоа ја земав истата за да ви го покажам ова како реален податок. Значи, на вистина, моментално имаме огромно акумулирање од страна на BlackRock. Овие дечки не си играат. Со тоа што овдека не ги ни земаме во предвид останатите 10 одобрени ETF-и, го земаме само оно кој што е моментално најуспешно, BlackRock. Имајте го тоа во предвид. И уште еднаш ќе напоменам, значи, бидете препазливи, ова што моментално гледаме на пазарот многу лесно може да се промени. Значи, препазливо гледате што правите, со цел да не дојдеме во ситуација да си ги продадете собствените коини во корекција која што може да биде и кратка. Останува да видиме, но сега за сега она што гледаме е буквално голем притисок на продажба од овој играч кој што моментално поседува голема количина и се обидува, нели, да извади профит, што е сосема нормално. И последно, она што многу е битно да го видиме,
е оно што го направи вчера, а односно дола уште 1% во портфолиото, во Uniswap, како што кажавме, значи моментално се фокусираме на алоцирање во Ethereum проекти, посебно кога станува збор за Layer 2, како Optimism Matic и во оваа ситуација Uniswap како најголема децентрализирана мерувачница. Нормално, зошто знаете сами, ради Денкун, надграбата, која што треба да заврши овој месец, која што ќе даде голема сила на сите проекти кои што се наоѓаат во овој екосистем. Останува да видиме како и што, но сега за сега гледате сами, значи се обидуваме да акумулираме пред големи вести, како што може да значи, акумулираме буквално пред раст и во оваа ситуација пред на солидна корекција. Значи, транспарентно го правиме тоа, ви покажуваме како изгледа самото портфолио и што моментално правиме со цел да имате представа, нели, што ние правиме на пазарот, а вие треба сами да одлучите што понатаму со вашето портфолио. Така да оно што моментално го гледаме, ќе направиме соодветен апдейт, кој ќе правиме, нели, анализа на техничка анализа на пазарот, со тоа што тогаш ќе направиме фул апдейт на портфолио. Ова е само на кратко да ви кажам дека моментално има надграба од 1% во нашето портфолио на Uniswap. Тоа е се за денес, верувам дека ви се појасни некои работи после ово видео и нормално се гледаме во следното. Поздрав од Криптогемиџија.